Изведувачот на автопатот Прилеп-Битола, конзорциумот Бехтел и ЕНК, сака да експроприира 300 декари приватно земјиште од прва класа во атарот на прилепското село Беровци, кое што во моментов целото се употребува за производство на храна. Според изјавите на жителите, од компанијата им најавиле дека тука сакаат да градат асфалтна база, паркинг за механизацијата и бараки за престој и работа на работниците кои што ќе го градат автопатот. Жителите се крајно револтирани и велат дека по никоја цена нема да го дадат земјиштето, затоа што живеат од него. Прашуваат зошто никој од владата не дошол досега да им каже за што станува збор. Печалеле луѓето, го купувале од Турците во времето, значи, со грдна пот е спечалено. И да ни го одзема сега, значи, одовде живее цело село. Значи, децава мои, од овие сите наши, сите од овде, жито, пченица, пиперка, компир, значи, се производството, ако ни одзема, нека ни зема и деца и фамилија и се нека ни зема. И ќе настане сред улица. Нема педа слободна површина. Сето е обработливо. Јас не знам што ќе се случи со ова население доколку се одземи земјата. Никој не информира од државата, не информира Бехтел ЕНК, не повикува еден по еден да не кршат како сламки, а државата не реагира. Немаме министер дојдено, немаме никој подрачна, немаме никој да кажи, луѓе, ова ќе биди вака. План и предлог нешто да дадат, дали мислење, ќе се согласиме, не се согласуваме. Жителите не знаат ниту дали експроприацијата ќе биде трајна или времена додека се гради автопатот, но истакнуваат и времена да била, ако тука се направат асфалтни бази, трајно ќе се уништи најплодната почва. Сега доставиле петиција преку адвокат до сите надлежни органи, дека не ја даваат земјата. На само неколку стотини метри од тука велат дека има државно, далеку понеплодно земјиште, кое што не знаат зошто не се користи за оваа намена. Ние понудивме конкретно решение, затоа што во непосредна близина има неискористени огромни парцели на државно земјиште од околу стотици хектари, на кои Бехтел и ЕНК би можеле непречено да ги извршуваат своите планирани градежни активности, без да им нанесат штета на сопствениците на приватното земјоделско земјиште и без при тоа да има потреба државата да води постапки за експроприација и да плаќа надоместоци за експроприација. Свесни сме дека изградбата на државни патишта е од јавен интерес. Меѓутоа, нема повисок јавен интерес од опстанокот на населението. Доколку се имплементира оваа експроприација, се доведува во прашање егзистенцијата и опстанокот на 103 семејства или околу 400 жители од селото Беровци.